Проблеми за одвивањето на наставата, но и за здравјето на учениците и вработените, зашто имаше најави за протест. Советникот Михаил Тодоров вели дека треба да се забрза процесот не само за санација, туку и за барање одговорност за лошата реконструкција. Колку е срамно да се платат 200.000 евра, 10 милиони и 700 денари без ДДВ, да се реконструира кров и истиот тој кров не само што лошо изгледа, да нанесе дополнителна штета во внатрешноста на истото училиште, која е илјадници евра. И ај тоа што е штетата, е материјалната штета. На здравствената штета. Дали вие мислите дека доколку не дојдеше до барање од наставничкиот совет до советниците да се сретнат со нив, јас барав уште пред 7-8 месеци, 10 месеци, разговаравме тука кога бевте на завршна сметка да презентирате за школата. Па корона имаше, па не дозволувавте да влегуваме, па знаевме ние оти прокапува, ама се молчеше, се криеше. Основното училиште Петар Мусев има 22 паралелки, од кои 2 се во подрачното училиште во село